Водоводо, ја мислам дека у 21. век треба да имаме вода, а не да плаќаме сметки, ние големи сметки да плаќаме за ѓубрарина и за вода, да немаме цело лете вода за пиење, а не за туширање и за прање. Мислам дека е срамота вие това што го работите. Ако немате кадар вработен таков, вработете кадар што знае пумпите да ги оправя и да имаме ние дотур на вода у село, нашето село. Срамота е што го работите. Знаете да дојдете сметки да зимате, а не знаете вода да пуштате. Јас толку мога да кажам. Оти ние с месеци вода сам немал. Ја уклучих пералната, водата снемало и ми изгоре пералната. И се чуда сега со што перална да си купа. Со 10.000 пензија. Одавна ја нема. Дури дојде и ја снема. Пред една вечер нема апчињата со што да си пие. Немаше еден филџан да наточат на чешма. Ние чекаме да ни пуштат вода и да сме задоволни това што го плаштаме да го применуваме, а не само сметките да ги плаќаме и ѓубре не се собира редовно и вода немаме, а сметките ни дојдат и си ги редовно плаштаме. Значи, проблемот е вистина, вода немаме, тоа е точно. Значи, само притисок. Слаба е водата, еве, од сабајле ја нема, у недела кога сме дома, воопшто ја нема, дојде од 4 до 8, ако е тоа доволно за да се издржи, не знам, ноќ ја нема, страшно е, пералните се расипува, пушти исклучи, млади деца имаме, треба да се тушира. Ова е чудо невидено, значи, контејнерите депонија, работата никој не си ја гледа.